Штип стана двојазичен, обвини на прес ВМРО-ДПМНЕ. Како пример за ова, тие ја посочија таблата на трансфузиологија во клиничката болница, која е напишана на македонски, албански и англиски јазик. Со оваа табла, поставена на зградата на Институтот за трансфузиона медицина, само уште еднаш се докажува на кој начин СДСМ функционира. Само со манипулации и лаги. Со оваа табла паѓа во вода сето она уверување и убедување од страна на Зоран Заев и градоначалникот Благој Бочварски, дека законот за употреба на јазиците нема да важи на целата територија на државата. Почитувани сограѓани, бидејќи денес во Штип ќе се одржи седница на Владата на Република Македонија, ги повикуваме функционерите од СДСМ во Владата на Република Македонија гордо да застанат до оваа табла и да ја овековечат нивната посета на двојазичен Штип. Не знам зашто би им сметало на ВМРО-ДПМНЕ на таква работа. Цивилизациска придобивка е луѓето да можат да се разберат. Ние живееме во општество кое што го градиме да биде општество за сите, без никаква форма на дискриминација, општество кое што се почитуваат правилата, законите, очигледно тоа на ВМРО-ДПМНЕ многу им смета.